Žena i aforizam je novata knjiga na aforističarkata Linčesto imenova od Kočani, koja što zajedno su ušte drugi 19 ženi, so zadova jedna knjiga koja što je jedinstvena vo svetot. Ova je knjiga koja držam vo racete i koja kja promovirame tokmu na Kanal Plus televizija vo ova utrinska emisija. Linče, dobro ni dojdovte vo emisijata. Kažav jaz deka je prva i jedinstvena knjiga vakva vo celiot svet. Žena i aforizam. 20 ženi se sobravte да направите на вакво прекрасно издание. За каква книга се работи, како настана и во оваа книга? Прво, добро ве најдов во вашата емисија, а второ, добре дојде ти прва да дзирнеш меѓу кориците на ова, па по многу нешта посебна книга. Инаку, жена и афоризам. Ако може да се види самиот наслов, е црно, бело и малку боја. Тоа значи дека жените секогаш на светот можат да му дадат малку боја. Никогаш да не биде црно-бело. Така. Жената е таа која дава боја на светот, така? И боја, и освежување, и расположение. Ајде да кажеме како настана книгата «Жена и афоризам». Како се собравте 20 жени да можете да создадете оваа прекрасна книга? Па, интересно и тоа. Една од овие авторки, Дејана Саиловиќ од Србија, си имаше своја фейсбук група за афоризми. И таму учествува и мажи и жени, големе бројот на афористичари кои објавува. Секоја недела во 21 часот си имаме дуел на одредена тема. Си твориме афоризми на таа тема, па кој ќе победи дава тема за другата недела. И се така. Имам и јас победувано многу пати. Многу пати имат и другите, скоро секој од овие има победувано таму. Кога се собра материјал поприлично многу, Дејана Саиловиќ дојде на идеја да направиме една ваква книга, посебна, посебна затоа што во неа се само авторки, афористичарки од бившите ју простори и само три од Македонија, пошто во Македонија многу повеќе и нема. Да. Е среќа што сега една од тие е од нашиот град. А тоа е Ленча Стивенова со која разговараме. Можеме да забележиме дека на српски јазик е пишувана книгата? Да. Има ли превод, како дојде да се напише на српски јазик, бидејќи повеќето, но со 17 од авторките се од Србија, така? Да, 17 се од Србија, 3 од Македонија, преводот веќе се работи. Да. Инаку, оваа идеја нема да ми замери Дејана Саиловиќ, не првенствено нејзина. Бидејќи една година пред оваа книга, истата оваа идеја ја започна за ваква книга Миле Ѓорѓиовски. Врвен наш афористичар, кој не е само наш, кој може да се каже дека и светски. Но, бидејќи тој работи со брзина на светлината и издава книги, некако оваа книга заостана. А Дејана беше мудра, силна, енергична, па за тоа време направи едно вакво стварно уникатно дело. Да. Ајде повеќе околу рецензијата, уредништвото, издаваштвото на оваа книга. Па ќе ги кажеме вака, бидејќи и луѓето кои се не ги знам, ќе се послужам од самата книга. Значи, уредник на самата и најголемиот дел од работата ја сработи Дејана Саиловиќ, афористичарка од Белград. Инаку, издавачи се движењето Горан Сремски од Карловац и П. Карлос Д.О. Сремски Карловац. Уредник Владислав Косиер. Карикатурите што се внатре на насловната страница се на Драгана Пашич. Оние кои ги осликуваат интересните биографии и смешните биографии се моја изработка. Да кажеме рецензентот. Рецензентот на оваа книга е единствениот, да кажам, маш и посилен пол во оваа книга, Александар Чотрич. По мене најдобриот афористичар во Србија и пошироко, па би рекла и за него, како за наш Миле Ѓорѓиовски и Васил Толевски, тука ќе го спомнам, тоа се светски луѓе. Не се ни наши, ни балкански, ни европски, му припаѓаат на светот. Добро. А имавме среќа да биде тој рецензент. Ајде да споменеме околу содржината на самата книга. Содржината на самата книга... Тематски афоризмите се на најразлични теми, најразлични ситуации, бидејќи овие 20 дами имат способност да го фатат оној зрак на светлина кој бега пред нашите очи многу брзо и кој афористичарите само имаат способност да го фатат така брзо. Овие сите дами
ја имат таа способност и затоа имат толку материјал за да се направи ваква книга. На насловната се 20 дами. Каде сте вие? Таму некаде. Еве можеме да регистрира камерата, да. Тука значи уметнички. Долу во кјошот. Добро, ајде да споменеме, значи на различна тема е напишана. Пакетирни ми малку која... рецензија. Да, да. Ако не е проблем. Ајде. Ако не е проблем, сосема на кратко пакетирни ми во рецензијата на почитуваниот афористичар, другар, драг колега и пратеник во Српското собрание Александар Чотрич. Самиот наслов е принцезе духа или принцези на духот. Така што сите овие дами ги нарече принцези и од тогаш ние така и се нарекуваме. А и со право е. Дава малку осврт кога прв пат е напишана на книга афоризми од една жена. Па тој вели дека првата книга афоризми на српски јазик е ја објавила кралицата Наталија Обреновиќ. 1859-1941 година. Што, значи, еве, ако една кралица се занимава со ваква работа, овие принцези можат и како да не. Значи, овде има теми од животот, па за жените, за среќата, за љубовта, за хуманоста, за нова година, за војска и нема тема која во книгата, ви да речеме, не е и опфатена. И сака да каже дека ова не се само, афоризмите не се само за мажите, дека и жените се носат рамо до рамо. А вака сега со една ваква книга која со наше истражување не најдовме дека постои друга во светот. Да. Вака само жени афористичарки и вака голем број. Да. И така. Кажи ми, Ленче, од кога вие се занимавате со афористичарството? Од кога пишувате афоризми? Па беше тоа некаде 71 или 2 година прв мој афоризм кој беше објавен во Остен. Се сеќавам на афоризмот. А кој актуелен и ден денес. Гласеше вака: пред нас едноумието, со нас безумието, пред нас гологазието. Значи, еве веќе толку години после 70-тите, актуелно е. Да, и многу не се променило. Остануваат афоризмите и се вистински. Добро, вие освен афоризми пишувате и книги. Освен афоризми, пишувам книги и афоризми, пишувам повеќе за вас како? Пишувам и драми, имам напишано и два романи. Кој е вашиот последен роман? Последниот роман е Покажи ми ја среќата. И Ледена покажува двата романи мои напишени. Инаку најсреќна сум кога напишам книга со афоризми. Со афоризми. Затоа е толкова голема среќа, да. Подготовка е друга, кој автор се многу. Не знам да ти кажам точно колко е број, ама кој авторшти како и сега ова, да. Се многу книги. Да. Кои се твоите следни активности? Моите пишувањето? Моите следни активности се спрема сега една книга, пак, афоризми. По многу нешто ќе биде и таа после изгледа единствена. За сега, исто моите истражувања не кажуваат дека има таква книга. На тема афоризми, мојот сопруг. Обработен од сите можни агли, мојот сопруг. Значи, огледало книгата ќе биде огледало на вашиот сопруг. Сега, кажи ми, околу одружењето на афористичарите, има издружение на граѓани, афористичка репрезентација на Македонија. Тука се собирате сите афористичари кои се заедно дружите, се разминувате искуства. Колку тоа одружење може да придонесе за да, еве, подобри афоризми напишете? Секогаш. Дружењето секогаш раѓа и нови пријателства, и нови афоризми кои се по-квалитетни и по-добри. На ваквите средби, како што е афористичка репрезентација, па исто така има фестивали во Струмица, па во Виница, во Делчево, се собират многу афористичари, се разменуваат мислења, се раѓаат нови идеи и од такви мали идеи се раѓаат и нови книги, како што се роди и жена и афоризм од една мала група на Фейсбук. Да, так. Значи од Facebook еве дојде идеја да се создаде една преубава книга. Да. Кажи ми како луѓето и како публиката ги прифаќа афоризмите? Па, еве и во Кочани веќе има се селектира публика која сака афоризми. Последната книга која беше промовирана Будење на петелот,
Имаш, да, на Миле Ѓурѓовски како уредник, инако 150 автори си и во таа самата книга, во Будина Петелот. Но сакав да кажам дека имаше малку публика, ама публика која навистина уживаше во афоризмите. Па Миле Ѓурѓовски рече, доколку јас би имал шанса да правам некоја промоција на книга со афоризми, во голема сала, пред публика која не го разбира афоризмот, јас ќе ја бирам оваа мала публика која уживаше бескрено во секој афоризм. Да, луѓето се смејат на афоризмите и им се интересни. Иако афоризмот не е секој што да не насмее. Да, он носи да. Многу и сатира, носи порака. Да. Знае да искритикува некој настан кој... Повеќето се и такви. Да. Но има секакви. Ајде, Ленче, да слушнеме дел од афоризмите што се внесени во оваа книга. Со големо задоволство. Иако се на српски, но ќе се обидеме да ги преведеме, така? Ги имам јас преведено на македонски и ќе ги прочитаме така. Ајде, по еден афоризм од секоја афористичарка, јас ќе кажам тука принцеза. Така. Како што Александар Чотрич не нарачи сите во рецензијата. Така. Повели. На слепата правда... Митото и се нуди на невидено. Дејана Саиловиќ, уредничката наша, посебен поздрав до неа. Сремски Карловац, Србија. Кога ќе се разбудат емоциите, паметот оди на спиење. Драгана Пашич, Бања Лука, Република Српска. Она што ги нацрта сите на наслоната страница на карикатури. На оние, што им е најкомотно околу вратот, треба да им се земе посебна мерка. Мојата маленкост. Од животот на висока нога ми останаа само штиклите. Билјана Китич Чакар, Прњавор, Република Српска. Жените прават грешки, раѓаат мажи. Љупка Цветанова, Штип, Македонија. Народот е зависник, купува на грамови. Зора Чабрило, Мостар, Босна и Херцеговина. Какви сме ние тоа хомо сапиенси, кога не провоцира секој неандерталец? Сладжана Клачар, Источно Сараево, Босна и Херцеговина. Полтроните немаат нерешено стамбено прашање. Јасмина Цекич, Ниш, Србија. Не сме ние мали како народ. Ситни сме како луѓе. Мирјана Ѓапо, Брчко, Босна и Херцеговина. Некогаш човечкиот живот пишуваше романи. Денес цел живот може да се собере во само еден виц. Гордана Врањанин или Гоца, Борово, Хрватска. Нормално е што сме болна нација. Нема пари ни за лек. Сандра Петковиќ, Шабац, Србија. Ако е нормално да се краде и лаже, нас ни фалат ненормални луѓе. Марина Раичевиќ, Бор, Србија. Оние што се за никаде, ги има насекаде. Нада Караджич, Белград, Србија. Светот не може да се менува, затоа што сите мислат дека се совршени. Дивна Бјелич, Нови Сад, Србија. Ние сме стара нација. Фосил до фосил. Наташа Ќурчиска, Делчево, Македонија. Не е потребно да се обележуваат претениците. Тие си имаат свој код. Маја Давид, Марибор, Словенија. И само уште четири. Колку лагата е посложена, толку вистината е попроста. Даница Милетич, Линц, Австрија. При толку многу функции, дотичниот политичар едноставно не може да функционира како човек. Јелена Вукилик, Сомбор, Србија. Додека родителите ни удираа шамари, имавме образ. Сладжана Косич, Нови Сад, Србија. Сексот ги инспирира луѓето на разни работи, најчесто на уште. Бранка Миличевиќ, Крагојевац, Србија. Поздрав до сите принцеси. Поздрав до сите 20 принцези. Еве, дали може книгата да доживее промоција поголема, да дојдат да ги видиме дамите кои биле сами автори на книгата, да може да дојдат во Македонија да доживее промоција оваа книга. Ов колку би сакале.
Книгата доживува промоција низ многу градови во Србија. И еве и преку ова, прв пат ја промовираме. Не можеме да отидеме од финансиски причини. Купуваме на грамови. Так, така, една а инако, да би можело тоа, еве, ќе барам и ваша помош. Така? Нека биде во Кочани. Да. Па да бидеме ние домаќини. Прекрасни дами се сите, можете да ги видите јако ова карикатури. Да. Преубави се сите. Преубави дами, млади ако дами. Ако би можеле да... Ако не друго, барем еве еден предлог да дојдат на денови на Оризот. Така. Да помогне и општината, бидејќи ова на вистина е помногу нешто специфично. Специфично, да. Да можеме да ги собереме, да им помогнеме малку, пошто и тие купуваат на грамови, како нас. Некако да им се помогне да дојдат. Тоа ќе биде прекрасна вечер. Гарантирам од сега. Така, убаво ќе биде таквата идеја да се исполни. Кажи ми, Ренче, дали подготвуваш ти сега во моментот нова книга? Новата книга... Ма ја подготвувам сега во моментот три книги. Три. Ама сега која, како и што ќе биде, ќе биде. Прва ќе се пофалам кај вас. Ке да очекуваме повторно со нова книга, да ги промовираме твоите книги, да ги промовираме твоите афоризми. Навистина, прекрасно, немам што да кажам, само останува да се прочита книгата, да уживаме во афоризмите. Како што кажав, ти има малку хумор, сатирични и така натаму, значи, и освестувачки, но и вистинети. Секакви има. Секакви има, а пред се е за уживање. Не само што се жени и многу се квалитетни и афоризмите. Инако Љупка Цветанова, многу е помлада афористичарка од Штип, наша е, ги преведе на англиски и ги прати кај Джеймс Гери, најпознатиот светски, ќе речам, толкувач, критичар на кратката форма на афоризмот. Имате потврден одговор? Да, има одговор. Тој ги стави на неговиот вебсайт и даде многу поволна критика. Инако, тоа не радува посебно. Так. Неговата критика ни посебно значење и дава. А, книгата исто така е пријавена на два конкурса во Србија за најдобра книга за 2016. Немам повратен одговор од двата конкурси, докаде е, како и што. Се надевам, барем, од едниот од овие конкурси, да биде избрана како книга, најдобра книга за 2016. Посакувам многу среќа на сите 20 дами кои се авторки на оваа книга и уште многу вакви книги да создадете. Благодарам на овие убави желби, верувам дека овие желби ќе станат стварност, затоа што овие принцези неуморно работат. Полни се со ентузијазм и со енергија. Вреди да се покаже ова. Благодарам, Ленче, за гостувањето во мисијата. Само за крај, бидејќи е денеска посебен ден, а јас сум цртач на вакви работи, еве и Тања Велкова, вака во една лежерна одмарачка ситуација со шеширче, мислам дека... Со од срце ти ја подарувам. Благодарам. Внимание за овој убав ден. Благодарам, Ленче, може да види камерата, тоа сум јас. Да. Благодарам, многу ме изненади со ова, со овој поклон. Се надевам дека понатаму ќе соработуваме, повторно ќе ни бидете гостин во емисијата, има за што да се зборува со вас. Има, секогаш на располагање, драга моја. Благодарам.